Тука сме во оваа постапка да прашаме, да именуваме и да бараме одговорност. Ако овој објект ги исполнуваше стандардите, ако вратите беа доволни и проводни, ако плафонот и зидовите не беа обложени со отров, што убива побрзо од пламен, ако имаше функционална вентилација, ако постоеше противпожарен систем, ако имаше навремена контрола, надзор и санкции, пожарот сам за себе ќе се запаметеше само како опасен инцидент, но не и по масовна гробница и ужас од невидени размери. Затоа денес бараме одговорност. Бараме одговорност по име и презиме. Бараме правда. Правда, но не заради утеха и одмазда. Бараме правда како последица на незаконитост. За светлината во дискотеките никогаш повеќе да не го заслепат разумот и за ниту еден лажен сијај, самоволие и привид на контрола и постапување никогаш повеќе да не бидат посилни од човечкиот живот.